Спремен, така? Оу. Хамбургерот baking bread. Даре дете оди на екскурзија. Даре дете се допишува со девојче. И влегува полицаец. Чекај да се оградам. Си иде пијан човек дома. Напраен мај. Гледа го, вика, да м главата. Ми го еба ручекот. Шанкер. Леле, ама сум жеден. Утре сум на гинеколог. Ова е бетер од стендап комичар, брат. Овој нема задршка, не може. Здраво, живо народе! Добре дојдовте во уште една виц битка. Се надевам дека сте удобно сместени, затоа што оваа виц битка ќе ми биде потешка и можеби и од она со Тони Михајловски. Затоа што денеска спроти мене имам бербер. Сами знаете еден бербер колку вицови може да знае и... Ама овој бербер е посебен бербер. Овој бербер го шиша Стефан Лазаров. Иако многу подолго време го има молено да го шиша, отколку што го шиша. Колку што точно знам. Стефан Николовски е единствениот човек во Велес, па можда и пошироко, кој има посебна цена за шишање. Го шишаат од квадрат. Ерко мене ми има шишано само еднаш, толку, не му дозволи втор пат. Во историјата на сите македонски филмови, Стефан е единствениот глумец што го имаат бланширано со ваљак. И тоа по грешка. За да не му пропадне фарбата, го ставија у филм да глуми дека има отпад. Ерко е како жаре бербер, ама од AliExpress да го имаш нарачано, евентуално, на пример, или да си го купил жаре бербер, ама да ти се расипал, ме разбираш? Значи, он сака и ентертеймент, ама и шиша, разбираш? И ти, малку ко ќе се расипе жаре бербер, е, тоа е генерално Ерко. Ако се прашувате зошто студиото на Стефан е во Велес, тоа е затоа што нема возачка. Да заврши снимањево и иде на протест. Оваа виц битка е поддржана од Моцарт, ама овој пат многу повеќе од среќа ќе ми треба, искрено. Нормално, сакам да си ги поздравам останатите спонзори, како што се Baking Bread, Ананас, Витаминка, Нептун и нормално без Златен даб, Амбер, ништо. Отворете си еден Амбер, еден ладен, така кочан, затоа што ова е берберска за битка. Исто така сакам да ги замолам Philips One Blade да му станат спонзори на овој човек. Доста више шиша со тие 200-300 денара машинки, не можам да го гледам. Лазаров за тоа е ко Горан Пандев направен, значи, како да кажа. Дами и господа, играме до три, степенесто, полека, фино. Некој ќе оди на бричење. Нека победи подобриот. Акцион! Ајде. Чекај, чекај, лаве, ако барем еднаш си се насмеал на досегашните виц битки, стај лајк, стај шер и стај сабскрајб. Исто така сакам да ми коментирате, да кажете кој сакате да биде следен гостин во виц битка. Акција! Чекај. Ајде му клапа и на Боки. Ајде, добро ми дојде. Добро те најдов. Ова е последното смеење денеска што ќе го видите. Толку е многу сконцентриран, значи не може. Друже, тебе ако не те тепам, џабе сум бербер. Жими се, брат. Ја Ево, гледаш како ти играме сега на психа. На психа? Ај понака, ај повака, ај вака. Нема врска, Која спремен страна сум. ти е поубава, оваа или оваа? Ај сега, која страна Па ти си ми е бербер, ти поубава? знаеш дека има симетрија, асиметрија. Е, па затоа сум бербер, за да ги решам двете страни. Види се ти каков си. Знаеш што, ова е исто кога седнеш со автомеханичар да го возиш у кола. Одма ти вика, кој ти го правиш ова? Да, да. Замаецот, ти не го слушаш ли замаецот? Ова слушаш дека ти тропка од десна чекај, страна. ма, па ти мене еднаш ми имаш шишано и тоа можда треба у роуст да кажам. Ќе кажам у роуст. Дека еднаш ми имаш шишано у животов. Точно, И у ми Охрид. шиша Толку убаво што ти беше последно. Тенџере ме направи затоа што беше пијан претходната вечер. И вака само, ти мислам дека, ти мислам по механички Лазаров кој што шиш сите така, ајде. И вика, ајде за листоците. Нема врска, што. Абе, да ве прашам само, ама од секогаш сум сакал да те прашам. Ајде. Шо шишаш кај Лазаров? Значи, Чекај да се оградам да не отидам и ја на некој А они на Жаре Бербер му си има јавено, овој му рече, овој искусен бега, овој кажате. Кога на 2 години муштерија не ми требаше. Тој го шишаш, сега и по Ај, 2 за години. брада доаѓа, бе, нели приметуеш, Ау, да, бе. у ствари, он брада има, бе, да, у ствари, окей. Е, толку Окей, си окей. едуциран. Правилата ги знаеш, нели? Ај да ги чуем. Ајде, до три играме. До Кој колку? прв стигне до три? Не, ми се абе, скри. знаемо е сега, значи, го знаемо е сега, гледа. Играме. Да бе, кој прв ќе победи, кој ќе дојде до Ја ќе бројам резултат. Да, он брои резултат, така што ја почнувам прв у битките и не Малце е нефер, ама добро. Добро, саш ти да почнеш прв. Не бе, ти. Не бе, денеска ми тргна да ве оставам сите тргни. Не, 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 тргни си прв, остај. Ајде бе, ти си прв денес. Не бе, не ќам ти, сакам ти да бидеш. Не, се налутам. Не, не, нема шанси. Не, не, сакаш ја да шишам, ти да кажуваш вицови. Не, ти ќе бидеш прв вечерва и крај. Добро, а зошто мислиш дека е нефер? Онака, така ми текна, бе, онака ми текна. Добро, значи, ако покажеш, можеш да ме гледаш у очи, и ако покажеш зап, ова Томски треба да го слушне. Ако покажеш зап, губиш. Мислам дека сватив. Нека оттрае тишината и нека победи подобриот. Или посмешниот. Или поубаво шишаниот. Сам ли се шишаш, бе? Не, отворив дуќан, го земав Цане за да имам кај да се шишам. Поздрав до Цане, гледаш ли зашто си вработен? Ајде, ајде. Многу е глуп. Значи, ово е, Обожавам ово такви. е, брат. Обожавам такви, значи моите се сите такви. Ау, атеист, ама атеист, нели, човек кој што не веруе у Бог, не веруе у ништо, доека не види доказ, ништо. И цел живот он се расправа, каже дека тоа не постои, дека он доека не го види ништо. Ма па какво присуство бе, доека не го види нема и нема џабе ништо и умира атеистов. И се качуе горе на небото и седнуе вака у ред, треба да одлучат дали ќе оди у рајот или у пеколот и седнуе до него Свети Петар. И атеистот го гледа вака. Свети Петар го гледа. И му вика: „Незгодно малце.“ Ајде, ти кажав дека е глуп. Ајде. Добар. Ајде. Добар, добар, ајде. Добар, добар. Да те загреам малце. Сега ја не знам со кој да тргнам прв. Ајде, ви поред вади ги, ша. Знаеш ли какво пиво пие сијалица? Светло пиво. Браво, мајсторе! Добре, добре, добре. Ау, а не го знаеш, живи се. Ау, ама добре. Ау, па он не се насмеа, ја се насмеав. Ја го изедов на вид, добро, окей. Окей, окей, окей. Даре дете оди на екскурзија. И у Дубровник, Загреб, Љубљана е рутава и возат они така. И нели, шофере, шофере, давај малку гази, тоа грицки фрлаат се, окей. А паѓа ноќ веќе, 3 сатот и цел автобус спие веќе, мртва тишина е. Само шоферот гледа напред, вози, а позади шоферот седи Даре. И Даре тако цели. И почна едно време: „Леле, ама сум жеден, леле, ама сум жеден.“ Читаш срипува тоа, каже: „Леле, ама сум жеден, леле, ама сум.“ „Доста бе“, му вика, „стоко, една се изги цел автобус горе. Леле, ама сум жеден, леле.“ Шоферот му има една вода. „Држи“, му вика, „пи, ајде таму.“ И овој глап, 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 пие. Затвара. Тишина. „Леле, ама бев жеден.“ Даре дете се допишува со девојче. Ало. И договараат да искочат. И сега не знае како изгледа. И оваа му вика: „Добро“, вика, „кажи ми“, вика, „па шо знам, бе“, вика, „шо да ти кажам, бе“, вика, „нешто“, вика, „последно време“, вика, „се збуцкав малце“, вика, „така буцка сум“, вика. „Ама и обравчињата“, вика, „некако така поцрвенки ми се“, вика, „и не знам шо ми е“, вика, „бубулици“, вика, „ќе ме видиш, бе“, вика, „така се носам“, вика, „малце пошироко“, вика, „така, да не речам“, вика, „поселјачки“, вика. И тоа, вика, „а ти“, вика, „како ја тебе да те познавам?“ Вика: „Ја нема да дојдам.“ Сва среќа што имав појак виц у главата за крај. Сва среќа. Да чуем, може? Да. Како ќе ме познаеш? Со наставничката ќе дојдам. Да, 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 да. Добар, добар. Леле, ако го речеше тоа. Ау. Се превртуев под стол, ти кажувам. Си иде пијан човек дома. И отвара врата, така, полека. А жена му седна тоа, цела вака слуша. И овој полека таму, клучевите си ги остава, да не тропа. Едно време од ходникот се слуша само тум! Па! И ова почне: „Стоко една пијана, бе. Абе, пијандуро една, бе, крајот не си го знаеш, бе. Абе, шо правиш, бе? Дали си ти нормален, бе? Шо тропаш, бе?“ „Извини“, вика, „капутот ми падна.“ „Абе, како може капут толку да тропне, бе, идиот еден, бе?“ „И ја бев у капутот.“ Абе, го знае. Абе, го знае, у очите му познавам дека го знае. Не, не го знае. Не Абе, го знае, не го знае. Ама добар. Ајде, добар е. Не го знае. 0:0, бе, да. Се насмеав ја на првиот, бе. На првиот го изедов, ме фана смеа. 1:0 за Ерко Берберово. Е наркоман. Направен магија. И шета, шета, шета и влага у петшоп. Станува. „Здраво, здраво. Дај ми 10 кебапи.“ „Дечко“, вика, „какви 10 кебапи?“ Вика, „дали си нормален?“ Вика, „ова е петшоп.“ „Ау, добро, дај ми пет.“ А, ова е многу добар. Ова е многу добар. Млад. Не. Ау. Кинез се враќа дома и го гледа детево земало пудлицата, кучето го е. Гледа го, вика, да му главата, ми го еба ручекот. Многу е, да. Кој шо фали? Ајде, пукај, пукај. Спремен, така? Оу. Дали знаеш како се вика мајка им на Дејан и Саша Матич? Мајка им на Дејан и Саша Матич? Да. Брза кучка. Ау, ау, брат, шо ти е? Брат, ти не си добар. Ау. Бе, ова е бетер од стендап комичар, брат. Овој нема задршка, не му. Шо е ова? Леле, Боки мисли, шо е ова, ќе оди овој, шо ќе мисли Боки, овој мора да оди у материн. Ајде, од најглупите што почнавме, од тие ќе има, леле, многу е, ајде. Бурекџилница една. И влегува полицаец. И вика: „Четврт со месо.“ И колегата зад него полицаец вика: „Пети со сирење.“ Нема да си паднал на овој. Нема да си паднал на овој. Леле, 2:0 е, ќе ме тепа 100%, ти кажам. Хамбургерот Breaking Bad. Baking bread. Како? Baking bread. Baking bread. Ајде. Хамбургерот Baking bread. Влага у диско. Помфритот позади него иде. Тап, се чаталат ондека низ диското. Да. Се бутаат у гужвата тука и да, доаѓа на вака. Дај ми... Извини. Може, добре, да. Иде до шанкот, се доближува. „Шанкер, дај бе, вика, еден златен даб ваму донеси.“ Киро се врти. Господине, извинете, ама не служиме храна. Леле, брат, во е ненормален, бе. Брат, во е најдобрите. Бербере! Брат. Не го знаеш овој? Не. Озбилно? Не. Ај. Како Грк си го вади кондомот? Спремен е на брзо смртките, џаве. Рамче, берберот, доаѓа жена му и му вика: "Рамче, утре сум на гинеколог. Ке ме средиш", вика, "доле." "Па јас ако не те средам, кој ќе те среди?" И зима Рамче. Па, мења жилет, спрема све, тап, сапунира доле. Ај, вика, крени, но оваа крева нога. Пробува од оваа страна, врти жилетот, нејќе, нејќе. Е, ај, мори, вика, направи вака. Не, не, брат. Не, шо ќе му кажам? Шо? Толку, брат, не. Ао, поштено. Поштено, брат. Поштено, брат, нема шо, џабе е, брат.